Епа! Абе ве гледам, ве осеќам дека сте ми загладнети за вести, за дневно политички пикантерии, што би се рекло. Така, епа намити, Шилегов доста присутен во медиумите. Не е во ред да велите дека човекот ништо не работи. Значи мрчење за џабе не сакам. Работи, како не работел. Користи ваучери, оние што се коза после кафана. Ау! Епа вие мрчевте, викавте глупо било, вака било, не чинело, лоша идеја Се некој мора ги искористи, готово, се дадоја во употреба. Глупи биле ваучерите. Добро, признавам, лична грешка, нема проблем. Признавам, без тебе! Не можам без тебе! Ауф! Додома, дечко, ако можеш, молим те. Еве пред некој ден Шилегов организираше прес дружба на која сите се смеја на негова сметка и тоа е величина, да можеш да се шалиш на своја сметка. Абе, си правиме конкуренција, а? Така? Добро, нема проблем. Да не плачиш после кој ќе ти ги зеам Скопјани. Ха-ха, мала шала. Твои се. Шала, Шиле, релакс и браво. Свака част. Ретки се луѓето што прават шеги на своја сметка. Додуша тој град Скопје не само на своја сметка, се пошалија и на сметка на битолчани. Град Скопје на град Битола му подари автобуси стари 30 години. Ха-ха, што ќе им прават, море? Кој ќе ги запалиш, ова се слуша. Крш, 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 крш. Што ќе им прават Битола во музејо, ќе ги стават? Ова супер разменава. Битола на Скопје, мозоци, луѓе им дават Скопје на Битола, автобуси во форма на старо железо. Хо-хо, супер, супер! Им дале автобуси стари 30 години. Што е следно? Град Скопје на град Битола ќе му поклони ново парно, зашто некои пензионери шпоретот ќе си го донират. Ето, почитувани дами и господа, и ние да сме во нешто први во Европа, така? Уха! Остваруваме! Додуша шефот на град Скопје ќе го решеше одма загадувањето, само проблем е што е во неадекватна агрегатна состојба. Многу е гасовита, во течна да беше, одма ќе решеја.